Здраво и добре дојдовте во уште една епизода на серијалот Sing with Миха. Моето име е Наташа Миха и во денешната епизода ќе зборувам за пеење високи тонови со лесмотија и издржаност. За повеќе проследете го видеото. Прво, од старт да разјасниме дека невозможно е да се пее високо и лесно, а со стегнато грло. Ларингсот и гласните жици се во постојано движење додека говориме и пееме. За да произведеме ниски тонови, ларингсот се шири, а гласните жици се собираат и издебелуваат. А за да произведеме високи тонови, ларингсот се стеснува, гласните жици се издолжуваат и истенчуваат и така произведуваме висок тон. Доколку постои било какво грчење на мускулатурата во вратот и грлото за време на ова природно движење, пеењето кое што настанува е проследено со болка и потешкотија. Решението е во техниката на ангажирање и испуштање на тон. Прво нешто што треба да научиме е како грлото да остане слободно и без притисок, исто како кога дишиме. Ќе ви зададам една вежба на која што ангажманот и вниманието ќе треба да ви биде на првиот тон, а вториот тон кој што следи треба да е во фазата на испуштање или слободно пеење. Со оваа вежба го отвараме високиот регистар на пеење. Вежбата оди нешто вака. Како што може да забележите, акцентот е на првиот тон, а вториот тон кој што е октава пониско е испеан многу полесно и повоздушесто, но сепак се задржува позицијата на пеење. Спремни? На диафрагма. Дишењето е пак на диафрагма. Продолжуваме. Одиме уште. Лесно да е пеењето. Уште малце. Сега назад. Ајде вие. Така. Без притисок на грло. Супер. Така. Супер. Уште два. Последното. Браво. Одлично. За уште поголема контрола на вежбата може да поставите два прста под ларингсот и само да дишите. Чувствувате дека нема никаква тензија на грлото?
Потрудете се да го задржите истото чувство и додека ја работите вежбата. Да не заборавам, доколку почувствувате било каков притисок или напрегање, подобро е да направите пауза и да се навратите на видеото малку покасно. Најголемиот проблем настанува кога високите тонови сакаме да ги испееме само на граден регистар, поддржани само од градниот регистар, што е невозможно. При обидот да се извлече саканата висина само од градниот регистар на резонирање, настанува притисок под ларингсот, со што се стега ларингсот и се крева нагоре, а резултатот е плиток и широк тон, или спротивно на тоа е тон кој што е без контрола и без моќ. Сега, откако со претходната вежба ги отворивме висините, наред е изедначување, односно комбинирање на двата регистри на резонирање, главовиот регистар и градниот регистар. Како да го направиме тоа и зошто е многу важно? Да разјаснам, флексибилноста на гласот ја добиваме од главовиот регистар, доколку пак силата и моќта на гласот доаѓа од градниот регистар. Кога ги комбинираме двата регистри додека пееме високо, успеваме силата и моќта на градниот регистар да ја пренесеме во високите тонови и тие да звучат многу постабилно и издржано. Со ваквата комбинација на регистри успеваме да добиеме одличен белтинг тон и лесно пеење. За втората вежба која што ќе ви ја кажам е потребен малку поинаков пристап и мајндсет. Може би на некој од вас ќе му се чини смешна, но верувајте, доколку ја пробате и само еднаш ќе се уверите во резултатот кој што го дава. Имено, да започнеме со зевање. Се што сакам сега да направите е да пробате да зевнете изговарајќи јист. Тоа би изгледало некако вака. Јист! Ајде уште еднаш. Јист! Грлото е отворено широко, вертикална поставка на вилицата, отварање на вилицата во вертикала и изговарање јист. Со самото и гласот се лепи на мекото непце горе, а се извлекува целосно тензијата од грлото. Со зевнатоста се шири грлото и ларингсот останува во неутрална положба, па така многу полесно го конектираме градниот со главовиот регистар. Ајде уште еднаш. Јист! Јист! Нема ништо лошо додека ја работите вежбата и навистина да почнете да зевате. Тоа е резултат дека диафрагмата започнува да се активира во целиот овој процес на пеење, што е одлично. Откако ја почувствувате слободата на грлото додека зевате, сега треба да се потрудите да ја задржите истата сензација во грлото додека ја работиме следната вежба. Втората вежба изгледа нешто вака. Да повторам, изговараме гуг, уто треба да е како германско ü, значи е малце по недефинирано. Од друга страна, повторно го задржуваме оној момент на зевнатост, отворена уста, отворено грло, а јасен изговор на текстот. Јасен изговор на согласките во вежбата. Така. Ајде. Звучи малце смешно, ама има ефект. Назад. Така. Супер.
диафрагма. Супер. Job well done! Браво, дечки! За крај, овие две вежби не се начин на пеење и треба да се третираат како алатка за постигнување на одредена конкретна цел. Внимавајте со нив, немојте да претерувате за тоа што може да се постигне контраефект од саканото. Доволно би било 10 до максимум 15 минути да работите на нив и потоа да се префрлите на нешто друго. Се надевам дека вежбите ќе ви се од помош и ви посакувам успешна работа. За повеќе вакви видеа, заследете го мојот Instagram профил Sing with Miha, како и мојот YouTube канал Наташа Миха. Не заборавајте да го лајкнете и споделите видеото доколку ви се допадна содржината, со цел полесно да стигнат информациите до оние на кои што навистина им се потребни. Се гледаме ние повторно наскоро, до тогаш чувајте се.